Почела да е пуштена во употреба новата филтер станица и за таа цел еве денеска имаше официјален настан. Ќе ги запрашаме најпрвин министерката, заменик министерката за животна средина, Лашковска, да ни каже нешто повеќе еве за овој проект, како вие го видовте, имајќи предвид дека ги видовте сите простори каде се работеше во изминатите неколку години. Задоволство е денес да се биде присутен во Делчево и да се биде дел од овој настан, пуштањето во употреба на прочистителната станица, односно целосното завршување на еден огромен проект, кој што е од исклучително значење за жителите на општина Делчево. Заеднички проект на Владата на Република Македонија, Швајцарската амбасада и општина Делчево. Тука сакам да изразам благодарност до амбасадата на Швајцарија, кој што е партнер на нашата држава веќе 30 години и особено инвестира во делот на животната средина, не само со финансиски средства, меѓутоа и со поддршка, со знаење, со експерти и така натаму. И јас сум убедена дека во идниот период ќе бидеме сведоци на уште многу заеднички проекти со Швајцарија и нашата држава на територијата на цела Република Македонија во интерес на нашите граѓани. Благодарам. За подобрување на животот, здрав живот за сите граѓани, здрава вода и мислам дека во идниот период особено ќе се насочиме на решавање на проблемот со отпадот. Благодарам. Благодарам. Сега ќе поканиме амбасадорката на Швајцарија. Afterwards, I guess, right? Yes, on base. I do the whole and then, yeah. On base, I will ask you on English. On base, what you see, does the Swiss embassy is satisfied by the project who was accelerated in the past years? Okay, so first I would like to say that I'm really happy to be here, and I saw very good results of the project today. We went to see the reservoir in Chuka, we went to see the public utility, which is rehabilitated, we visited the waste treatment plant right now, and we're going to see also the solar panel afterwards, which will contribute to produce the energy for this whole system of access to drinking water in the Delchevo municipality. The project started 6 years ago, is a partnership, as it was said before, between the Ministry of Environment, the municipality of Delchevo, and Switzerland. And thanks to this good collaboration that we had, we have managed, after 2 years of construction, but 6 years altogether, to really provide good quality water to the citizens. And I just had a glass of water, and I can tell you it's really good water. So I'm very glad to be here, and yes, it's a success story. And I would like to add that for this success story to remain in the long term, to be sustainable, it's important that the citizens pay their fees and that the public utilities continue to provide the quality services to the citizens. Thank you very much. Okay. Океј, навистина ми е задоволство да бидам денес тука со вас, за да ги видиме резултатите од овој проект. Пред да дојдеме тука, го посетивме резервоарот Чука, ја посетивме административната зграда, потоа ги видовме и пумпите кои што беа реновирани и навистина сето ова ни докажа дека сите активности што беа планирани се завршени. Тука сме сега кај филтер станицата за вода за пиење, која што навистина изгледа одлично и е во функција. Овој проект е заеднички проект кој што беше направен во партнерство со Министерството за животна средина и просторно планирање, општината Делчево и јавното претпријатие и секако со швајцарската помош. Драго ми е тука, бидејќи сите оние цели кои што ги планиравме се постигнати. Ми кажаа дека самата вода е многу добар квалитет. Јас само што испив една чаша вода од тука и можам да ви кажам дека навистина е така. Но она што е посебно важно, што после овој проект е да продолжи и општината и јавното претпријатие да обезбедува добра услуга за граѓаните, да може да ги одржува сите овие објекти и да биде во функција за доброто на граѓаните и подобрени услови за живот. И уште само да дополнам, ќе ја посетиме и фотоволтаичната централа, која што ќе обезбеди енергија за сите овие потреби кои што ги има самата пречистителна, но исто така и целиот систем за водоснабдување. Thank you very much. Сега ќе го повикаме градоначалникот Горан Трајковски, кој ќе ни каже за текот на самиот проект во кратки црти. Еве, ова е финалното нешто денеска кое се случува. Изјавивте пред некој ден дека за секој градоначалник е сатисфакција еден ваков голем проект да се реализира за неговите граѓани. Апсолутно, еве, денес е најсреќниот ден за мене како личност во овие 7 години што сум градоначалник на општина Делчево. Денес е убав ден, овде, како што истакнав и во говорот, се сите пријатели на оваа успешна приказна во Делчево и ние како држава покажуваме дека можеме да имплементираме огромни проекти, значени за граѓаните, заедно со Швајцарската конфедерација, Министерството за животна средина, нашата влада, локалните самоуправи и посакувам вакви успешни проекти да има и во сите други градови во Македонија. Така да сите ние со нашето залагање да го подигнеме квалитетот на живот на сите наши граѓани. Можам да истакнам со радост повторно дека ова е најголемата инвестиција историски во нашата општина во Делчево и заедно вклучително овде и населените места по финансиска конструкција, но што е уште поважно, ова е суштински највредниот проект во Делчево кој што е реализиран. Затоа гледам, еве, пофални зборови даваат овде и амбасадорката и министерката за животна средина, затоа што еден проект кој што го почнавме од почеток има успешен крај. И верувам дека тоа ќе остане за генерации по нас и сите да се трудиме и во иднина вакви проекти и слични проекти капитални да реализираме, за да можат нашите луѓе да останат овде да живеат, овде да творат и овде да ги воспитуваат своите идни генерации. Ви благодарам.